Младинската школа на Пелистер нижи големи успеси откако успеа со три генерации да се пласира во Купот на Македонија. Пионерите, помладите пионери, младинците се пласираа во Купот на Македонија. Ова е голем успех за Пелистер и потврда дека максимално се вложува во сопствената школа, од каде во иднина ќе се црпат играчи за првиот тим, односно за сениорите, кои се пред враќање во Првата македонска фудбалска лига. Сегашната управа на чело со Митко Стојковски уште на почетокот од нивното назначување во клубот најави дека сениорскиот тим ќе се базира на школата. Минатата година пионерите на Пелистер донесоа лигашка титула после 15 години, а веќе нешто повеќе од 10 години Пелистер нема куп титула во младинската конкуренција. Сезонава се обезбедија три финалиња во Купот на Македонија. Полека, но сигурно, младинската школа на Пелистер се враќа онаму каде што беше во минатото, да биде препознатлив символ на македонскиот фудбал. Тренер на помладите пионери е Горан Ганчев, тренер на пионерите Михајло Корлевски, додека пак тренер на младинците Никола Мармачовски, а пак координатор на школата е Златко Цветановски Дуци.